Почитувани граѓани, драги пријатели, битолчани, после минатогодишната успешна зимска приказна која организиравме за прв пат, а предизвика голем интерес пред секај нашите сограѓани битолчани, но привлече и голем број гости од повеќе градови низ државата, годинава во пресред на новата година го организираме второто издание на нашата новогодишна зимска приказна. И покрај големите предизвици со кои се сме соочени од аспект на економската и енергетската криза, успеавме да возможиме, како што се практикува на нашите простори, градот да блесне во новогодишен сјај во пресред на денот на заштитникот на градот Свети Нектарий Битолски, или како што вели традицијата, новогодишната магија да владе во периодот на големите празнувања од Свети Никола до Водици, што представува доволно време за да се почувствува радоста во градот, а при тоа да действуваме согласно ограничувањата кои ни ги наметнува состојбата со кризата. Со добро планирање и благодарение на поддршката на нашите креативни соработници, употребивме делот новогодишните украси кои се добро сочувани, набавивме неколку нови елементи за разлика од минатата година, кога имавме една украсена локација. Годинава новогодишната светлина блесна кај офицерскиот дом, ни широк сокак и во старата битолска чаршија. Верувам дека до година ќе офатиме и други локации со кои Битола пред новогодишно ќе биде се поубаво. Од утре официјално започнува и програмата на зимската приказна, која токму на трите локации кои ги споменав ќе овозможи забава за сите генерации. За прв пат со новогодишната програма ја раздвижуваме старата битолска чаршија, а настаните во тој дел ќе се случуваат на пешачката улица. Ова зимска приказна има уште една специфика која говори за големиот чекор напред и воспоставеното партнерство на локалната самоуправа со бизнис секторот, представен од неколку големи деловни субјекти, но и од угостителскиот сектор, невладиниот сектор, изведувачите од домашната музичка сцена. Како резултат на ваквата соработка, Битола ќе има зимска приказна 8 дена, исполнети со 62 проекти на три локации во градот, со преку 300 часови активна програма, музика од сите жанрови, детска музика, детски театарски представи, улични перформанси, новогодишен базар. Ов програмата ќе има улични музички перформанси на широк сокак и пратечка диџеј програма низ битолските кафулиња. Утре започнуваме со владневна програма, во која покрај настапот на КУТ Стив Наумов, ќе имаме и програма за немладите. На широк сокак ќе настапат ученици од Државното музичко училиште, а во вечерните часови ги имаме танцови од клуб Експоуз, на кој им се заблагодарувам за нивниот перформанс денеска, Дувачкиот оркестар на Битола и групата Гром. Во следните денови, дел од нашата зимска приказна ќе бидат и групата Фонтана со Джамбо Агушев, Даница Крстич и Ангел Демирев, групите Деспина, Боеми, Битолски Чалги, Фолтин, Паркети, Код 369, Виктор Апостоловски, Камерниот оркестар на Битола, за најмладите Светот на Биби, детската представа Зимска приказна и уште многу содржини, се до 31 декември, кога новата година ќе дочекаме со Лусент, со Љубојна, Исмаил Лумановски, Никола Зацевски и групата Мелен. Сакам да ги поканам сите граѓани, сите пријатели, да бидат дел од зимската приказна на Битола, заедно да развижиме старата битолска чаршија, да ги исполниме широк сокак и платото пред овој прекрасен офицерски дом. Голема благодарност до сите соработници, меѓу кои морам да ги споменам и јавните предпријатија, Културниот информативен центар, Народниот театар, Центарот за култура и сите други подржувачи кои возможија зимската приказна да добие ваква форма. Битола заслужува култура, а низ културата градот живее со полна енергија, токму како што му доликува. Тоа го докажавме во текот на целата година, што изминува ни сите фестивали кои ги поддржавме преку Битфест, Браќа Манаки, Линденски денови, Интерфест, Музика од светот, програмата по повод денот на ослободувањето на градот и многу други манифестации, а ќе го заокружиме со зимската приказна и дочекот на новата година, во која верувам дека ќе бидеме уште поуспешни во сите области, во нашата надлежност
во кој отпочнавме со вкупно, отпочнуваме со вкупно 65 нови проекти во вредност од 1 милиарда денари. Ви се заблагодарувам на сите, ве поканувам срдечно да имаме уште една прекрасна зимска приказна и Битола да заживее како што живееше во текот на целата година. Благодарам.